Четири најголеми мистерии што ја збунуваат историјата, што се крие зад нив, неразјаснети загатки. Дали науката може да ги реши овие мистерии, историјата полна со лаги? Овие четири мистерии ќе ве изненадат. Во денешното видео ќе се потрудиме да ги истражиме четирите најголеми мистерии кои и денес не престануваат да не воодушевуваат. Овие мистерии се иконични и загадочни, а нивните решенија сѐ уште остануваат неоткриени. Без да се задржуваме, да започнеме. Историјата е полна со неверојатни приказни, но некои од нив остануваат неразјаснети со векови, од древните пирамиди до изгубени градови и мистериозни артефакти. Овие мистерии не тераат да се запрашаме, дали навистина знаеме сѐ за минатото. Во ова видео истражуваме четири од најголемите историски мистерии. Еден, пирамидите во Египет, архитектонска генијалност или нешто повеќе? Пирамидите во Египет се едни од најфасцинантните градби во историјата. Нивната масивност, совршените геометриски агли и прецизноста со која се изградени, ги оставаат археолозите без одговори. Како древните Египќани успеале да преместат камени блокови тешки по неколку тони, без технологијата што ја имаме денес? Некои научници сметаат дека користеле напредни техники на градење, додека други веруваат во порадикални теории, дека можеби вонземјани или напредна изгубена цивилизација биле вклучени во нивната изградба. Без јасен доказ, оваа мистерија останува отворена. Два, изгубената цивилизација на Атлантида, мит или реалност? Легендата за Атлантида прв ја споменува античкиот филозоф Платон, опишувајќи ја како неверојатно напредна цивилизација која наводно исчезнала под морето во еден катастрофален настан. Некои теории ја сместуваат Атлантида во Средоземното море, додека други тврдат дека се наоѓа некаде во Атлантскиот океан или дури и Антарктикот. Дали оваа изгубена цивилизација навистина постоела? Или можеби била само алегорија за човечката алчност и падот на големите империи? Три, изгубениот гроб на Александар Македонски, една од најголемите археолошки потраги во историјата. Александар Македонски, еден од најголемите војсководци во историјата, починал во 323-та година пред новата ера. Во Вавилон, според античките извори, неговото тело било балсамирано и пренесено во Египет, каде што било положено во грандиозна гробница во Александрија. Сепак, со текот на времето, точната локација на неговиот гроб била изгубена. Дали е закопан длабоко под современа Александрија? Дали неговото тело било преместено на друга локација? Или можеби гробот никогаш нема да биде пронајден? Четири, мистериозниот штит на Александар Македонски што не можел да се пробие, древна технологија или мит? Александар Македонски е еден од најголемите војсководци во историјата, починал во 323-та година пред новата ера. Во Вавилон. Неговото тело лежи во неговата родна земја Македонија и се чува во тајност. Овие четири мистерии ја покажуваат необјаснивата страна на историјата. Дали некогаш ќе ги пронајдеме одговорите, или овие загатки ќе останат вечна инспирација за нови теории? Ако овие мистерии бидат решени, историјата ќе мора да се препише. Ако ви се допадна видеото, оставете лајк, споделете го и напишете коментар, која од овие мистерии ве фасцинира најмногу?